На 4 февруари се навршија точно 9 години од огромниот пожар кој во 2013 година до темел го пеплоса балканското светилиште, манастирскиот комплекс Трескавец. Изминаа и повеќе од 2 години откако по сите современи стандарди целосно беа обновени манастирските конаци. Меѓутоа, манастирот сѐ уште не е ставен во употреба, бидејќи водоводот и покрај сите досегашни бројни ветувања, сѐ уште не е изграден. Според старешината на манастирот, отец Калист, очекувањата се дека во текот на оваа година овој проблем конечно ќе биде решен. И од општина Прилеп уверуваат дека Трескавец оваа година ќе добие вода, а и пречистителна станица. Градоначалникот Борче Јовчевски уште во ноември ги обновил контактите со инвеститорот ТАФ Македонија, од каде пак велат дека сега се чекало само на градежната дозвола од општината и на подобрувањето на временските услови. За Трескавец ние сме спремни. Имаме подизведувачи, имаме средства, имаме сѐ, меѓутоа сѐ уште немаме валидна градежна дозвола. Со новиот градоначалник бевме на состанок, он се заложи веднаш да проба да ги анулира сите тие административни работи за да добиеме градежната дозвола. Значи, единствено очекуваме да добиеме градежна дозвола и да почнеме со работа. Мислам дека некои околу 3 до 4 работни месеци би ја комплетирале целата работа. Од општина Прилеп пак за Алфа ни изјавија дека веќе интензивно работат на средувањето на потребната документација, која во претходните години, за жал, била оставена статус кво. Од друга страна, она што останува како клучен и голем проблем во Трескавец е фактот што во сиве овие години, речиси ништо или многу малку е сработено на манастирската црква Успение на Пресвета Богородица, која и буквално се распаѓа. Ингеренциите за нејзината обнова ги има Националната установа Завод и музеј Прилеп, односно Министерството за култура. Црквата датира од 12-тиот век и заедно со манастирот се историски споменик на културата. Инаку, по само една година од опожарувањето, минатата влада за првпат во историјата од постоењето на манастирот изгради 7,5 километарски асфалтен пат, кој многу придонесе за обновата на манастирот. Манастирот Успение на Пресвета Богородица се наоѓа на 1280 метри надморска висина во крајно непристапен предел.